Сакам да ја искористам оваа прилика дека знаам целата македонска јавност. Ги повикувам сите граѓани на овој град Кочани наредниот марш да ни се приклучат масовно. Јас марширам више на секој марш. Моето дете отиде. За кој марширам? За вашите деца, луѓе, за вашите, вие што ги имате дома, тие. Оти утре, не дај Боже, ќе ви се случи и на вас истото. Да не кукате и вие како ние што кукаме, дојдете по гробиштата. Не се плашете, ако ви вршат притисок, не се плашете. Ние, мнозинството, секогаш победува. Ако се сплотиме, ќе ја разрушиме оваа багра. Ќе го бутнеме ако треба и полицијата, и судот, и сите ќе запалиме. Не ни можат, они се мнозинство. Не се бојте, што ќе се боите, од кој ќе се боите? Треба да се боите за вашата иднина, за вашите деца. Ќе го пуштите утре детенцето во вас. Ето, еве ги полицајците. Не зборам за полицајците у униформа, зборам за фотељашите, црнокошулјашите и удбашите. Работат под керко на УДБА, се закануваат, уценуваат, млади деца ги застрашуваат да не сведочат. Зашто да не сведочат? Ова ли е права? Ова ли е држава? Кај се градоначалници? Имаме ли ние овде некој член да видам на ВМРО-ДПМНЕ од општински комитет, на некој од СДС од општински комитет, претседател, секретар, да ни се придруже?